денеска вечер, го снимам видео, човече, треба да си легнам, затоа што утре треба да станам ептен рано за на А1 Game Fest, така да добре дојдовте во А1 Game Fest 2025 година. Го кажувам толку драматизирано, затоа што јас сум дел од тоа и има многу работи, има многу, многу работи кои треба да ги завршам. Не знам како ќе стигнам, треба да си легнам сега. Ајде, ајде, идеме да се спремам да си легнам, го снимам ова сега, така да добре дојдовте во моето ново видео. Денеска сме на А1 Game Fest и се гледаме сабајле како што ќе станам, поради тоа што ако сабајле немам време, од паника, од ништо нема да го успеам да снимам најавата и ќе треба пак друг ше да снимам, така да се гледаме сабајле. Добро утро, луѓе. Ајде со мене на А1 Game Fest. Let's go! Каков ден ќе биде денеска, ау. Измијам косата, иако не ми е толку мрсна, со пудра ми е. Така да, ајде, зави треба да измијам, така да, ајде, брат. Чекам автобус, одиме, ќе се најдеме со Хет сега, ќе не собере после Генчо кола и, ја, одиме на Христи. Така да, се гледаме валјда во автобус или можеби се гледаме кога ќе се качам со вакво. Кога ќе се качам со Хет во кола. Еве сме, луѓе, симнати сме од автобус, ене го Хет, одиме сега кај него. Ау, брат, ја наснимав сум нешто за еден Game Fest, како ќе тера вака, не знам, леле. Ајде се гледаме кога ќе стигнеме кај него. Кај си бе, брат? Абе, А1 Game Fest 2025 започнува денеска. Дечки, сега го чекаме Генчо и Ама, Генчо, за жал Генчо не креда на телефон. Не креда. Мал проблем. Па ќе одиме со тротинети, пак да се утепа. Аха. 5 minutes later. Ој, Велјан! Леле, ојде бандерата, ќе ја фатев, жими мајка е. Стапот 2 метра е. Гледаш како се вози. Гледаш, Генчо? Оп, оп. Ја сме се движи, некако јас се држам, че гидам, бе. Леле, леле, нема, нема, тука лизгат. Те моля. Абе, ти мене сакаш да ме убиеш, е? Абе, ај. Некако ме фати. Опа, дрвото ќе опаде. Ау. Ле, камерава лево, десно, Колкав ти таму. Дали ја, оу, ќе фате бандерата, еј. Бртко сме улетени 25, нема кочење, бро. Е, па, зато кочи. Ајде, 25. Овај да стигнеме. Полиција! Ца, ца, ца. Оп! Ој! Убаво е. Тоа е тоа, преживеавме, да стигнеме. Не, не, не може веќе. Леле, луѓе, раката ми падне. Овај, 2 метра. Ајде, сега нека изгете. Абе, дали јадеш трици, не те прашам. А многу да не прашаш, Генчо. Стигнавме Истгејт, Генчо. Го најдовме Истгејт, бе. Да, сега треба да се најдеме себе си, кај сме. Идеме сега да ви покажам каде сум јас, односно вие ќе го гледате ова отпосле, како од кога сум завршил да стримам негде на кај понеделник, вторник, ама ќе гледате на Инстаграм каде сум бил, што сум бил, така да сними на том. Идеме сега по скалија нагоре, мислам дека сум нагоре, ако не се лажам, леле, онде подкасти прават уште од сега. Ти го земав. Идеме нагоре сега кај Генчо и кај мене да ви покажам каде јас сум стримал и да сникнам таман за стори, затоа што уште не знаете вие на стори кај се стрима. И него и кецам дека е негде. Ако успеам да снимам. Се верува, вчера у 12 си тргнав од овдека. Леле, овој се опремил, брат, све се направи. Ќе ми го расипе сето после. Се зеба. Ево го Генчо јаде, дечки. На здравје, Генчо, добро? Да. Добро е? Да. Чим е добро, брат, добро е, да не ми се секираш ти само. Дечки, земавме вакви беџови, овде пишува кај мене Велјан Влогс. Брат, многу ни е јако ова овдека што пишува, бе. Многу е јако. Направиме и кратки behind the scenes. Да, да, по една партија. Behind the scenes, брат. Але како снимам, брат, мисли ќе се тресе. iPhone-от има све, бе, брат, ти не мораш да се... Што има све, бе? Као сте во Герчија? Убаво место има, бе, Велјан. Зашо вака убаво снима камера? Не знам. Ко видео, ко филм, бе. Че, малце? Со cinematic vlog ти сте. Марлон, Марлон Едис, брат. Еве, Велјан полека почнува тука. Почнуваме, еве го Велјан. Дечки, има само уште 5 минути до старт на стримот, некако многу трема ми се тресат рацеве, не знам од што ми е, едноставно само од себе иде, можеби дека ме гледаат од страна повеќе, не, немам појма, само немам појма. Наместено е све. Единствено што чекаме е само да дојде, да поминат тие 5 минути, палиме стрим на TikTok, на YouTube, на да читам на TikTok и на YouTube, ќе играм Fortnite први, после се надевам дека ќе играм GTA 5 и на крај Minecraft, и тоа ќе биде тоа. Јас сега ќе си влогам за кај Велјан, Велјан ми отиде таму да почна да стрима. Јас ќе идеме до кај Дреникс да видиме и после пак ќе се вратиме кај Велјан. Така да. Завршив со стрим исто така како Генчо, ништо, сега треба да си идеме, изморен сум стварно, 3 сати се многу, брат, после ваков ден. И гужва и све, и обезбедување, и ваму и таму, брат, све ќе раскажеме, може ли еден ден на лајв стрим, али да, еден ден, прв ден заврши, се гледаме утре. Океј, дечки, ден број 2 од А1 Game Fest 2025. Во главном, вчера беше малку све избркано, не знам. Сега ќе ви кажам мал story time. Се ми беше океј, се дур не седнав да стримам. Не дека после не ми беше океј, али бев под огромна паника и тензија дали ќе се одржи све како што треба и на крај беше тоа некои 80% све како што треба. Тие 20% кои мислам дека не се како што треба се затоа што бркаше обезбедувањето и беше забрането да се влага и стварно ми беше глупаво, затоа што прв пат ми е во животот и сум гледал кај други јутубери, знаеш, и она друга ти е замислата, го очекуваш друг што да функционира тоа, не го очекуваш на таков принцип да функционира, пример, да ти бркаат фанови едно друго, разбирам, се тоа ми е јасно, стои и нема да кажам дека е голема утка за нив, него кажам само дека ми беше чудно затоа што сите останати години, па дури и оваа година, кај што е пример Дреникс, кај што беше Дреникс, кај што беше Ангелка, кај што беше, добро, Хеци вакво и Генчо беа на местото од Дреникс и Ангелка. Сепак сакам да ви кажам, кај нив беше дозволено да идат фанови и не ме изиритира, ама ме малку изнервира затоа што има луѓе кои дошле лично да ме поддржат и стварно сум им заблагодарен за тоа што сакале да ме поддржат и сега тој момент кога сакаат да дојдат и да ме гледаат, треба да им кажам: „Еј, дечки, извинете, не може да ме гледат.“ Брат, зашто дошле, бе? Знаев, ќе им кажев: „Седете дома, дојдете на кај 7:30, ја завршам стрим, ќе се видиме.“ Ама сваќате, пак не е тоа фората, значи не е после стрим. Фората е дур си на стрим. Е, сега да правиме малку муабет за тие другите 10%. Другите 10% од стримот, односно почетокот на стримот, некој пола сат, па дури и сат, цело време беше дали ми работи ова, дали ми работи она, дали вака, дали така. Микрофонот е зезат, цел ден ми збореа и денеска ако не го направам тоа, затоа што денеска е недела, ако не го направам тоа, не знам кој ден би можел да го направам, така да ќе се потрудам денеска да го сетапнам тоа и малку ќе разговарам со, мислам, ова веќе се десило или можеби не се десило откако го гледате видеово, но кажувам како би сакал денеска да постапам и можеби стварно ќе го прашам, иако вчера го прашав, добро, сега не сакам да навлегувам многу приватно и многу, ако ме разбирате, затоа што не сум видел ни еден јутубер до сега што би влегол толку приватно за вакви ствари, но сметам дека ова не е нешто тајно и треба да споделам со вас, сепак е влогче и сепак е видео каде што треба да сте информирани што се дешавало. Али ја, брат. Дечки, пред да почнете, значи, да зборите, а, Вељан, ти не лажеш, на диета си, едно друго. Само за видео. Не, значи, ја повторно ќе продолжам со диета, но таков е денеска денот, така да сними што ќе јадам сега. И мерак ми е со ракавици, така да ќе ставиме ракавици. Ова ми е прв пат на место каде што ми даваат ракавици да јадам, со ракавици да јадам. Ајде да испробам. Боксаме. О, брат. Реално. Реално предобро мирис. Ајде да пробам. Жешко. Што ќе кажеш? Брат, топ е ова. Внатре го осетив најмногу кромидот, карито и месото, топ е све. Искрено прв пат пробувам, али стварно е добро. Значи, препорачуваш? Да. За разлика од цел мојот сними на таму, единствено што тука би седнал да јадам би било овдека и би било во Сакаш. Другде, на, не е се она, знаеш, не е толку вкусно и да е вкусно, малку се дава, така да. Тоа е тоа, се гледаме кога ќе го изведам бургерот. Нешто за видео, Кико. Кажам нешто за видео. Да. О, што да кажам, чекај, сега ме фаќа незгодно. Поддржете го, брато, само, да не сум толку јас слаткоречни. Потоа продолжуваме со уште два giveaway. Иван, тебе те чекам од преска, седи таму. Ангелка и Дуле, спремни сте? Не делуете многу спремни. Ау, брат, ќе стримам јас за утре, него е овдека стримерот Night Fury. И пајак ми смета тука, брат. Кај најдоа овде, баш кај што треба ја да стримам, овде најдоа да ми се слика. Боже, боже. Со толку места, цел мол вака го сотка, овде најдоа да се слика. Се шалам. Ништо, треба почнем да помине гужва за да му кажам на човекот дека сум дошол да стримам. Ау, брат, најако видео ќе биде ова, е. Имаш нешто за видео да кажеш? Не. Не, а? Идеме, дечки, мислам дека имаме уште, чекај, пушти ме. Ја мислам. Имаме уште 30 минути, 20 отприлика. Не знам до колку ќе стримам, ќе видиме и тоа е тоа. Се гледаме на крајот стримот. Ајде, луѓе, следни. Велјан дели giveaway, Fire. Луѓево се пријавуваат. Fire. Шо е Fire? Ова е. Не знам, не знам. И мене битно би има на спинот, кај сум, ете сум, хец, битно јас сум. Јаднав Dead Eyes, брат, тука сум. Мене ме заборави. Како е те заборави? Каков restricted, бе, брат. Ио! Браво, тоа е тоа. Ај побрзо, ај побрзо, 50 луѓе, уште 10, значи уште 10 луѓе излез на лајв. Бек, брат. Некој авион. Оние за навода што се, балончиња. Луѓе имиња, не ми требаат, немам скин, немам ова, немам она, брат. Имиња. Може ќе добиете, ќе имате. Велјан почна giveaway и победникот е Калин. Калин. Леле, или чекај. Калин, ајде се среќа. Калин, добро. Се среќа, Калин. Кој е Калин сега? Ајде да видиме кој е Калин. Ајде видиме кој е Калин. Дечки, официјално завршивме со Island Game Fest, се среди све тука. Еве ми го ова Велјан Влогс, јакната, ранецот, све ова вака. Ова не гледајте, ова не го купив јас. Сетапот е исчистен, останува тие да си го соберат. Еве сме овдека каде што стримав годинава. Се надевам дека следна година ќе стримам повторно, но не знам дали на исто место или не. Се гледаме од наредна сцена, стварно не знам сега што да правам. Ќе видиме, можда ќе се прошетаме, не знам стварно. Давај, одиме следно. Како се вика главниот лик во Red Dead Redemption, односно RDR? Питер Бел, Џон Вејн, Крале Марко, Артур Морган, и така е! Ми се свиѓа дека има и Крале Марко еден. Ти си за мене прав патриот. Кој рече Крале Марко? Мој човек. Одиме. Чекај се. Која година е основан Нептун? Да видиме. Нептун Македонија, пардон. 96-та, 98-та, 2000-та или 2002-та? Чекај се, ја нешто душа да збори. Има ли овдека една неотворена шише вода, дајте ме молам. Ако е отворено, само да нема кармин, пошто ќе ме кара. Леле, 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 леле. Точниот одговор беше 1998 година. Јас се сеќавам, не бев ни роден уште. Е, следно. Во Cyberpunk 2077, како се вика градот кај што ја одвива играта? Raccoon City, Liberty City, Македонска каменица или Night City? Океј, дечки, дојде крајот и на ова видео, мислам, фантастично си помина, фантастично си поминав, искрено беше многу јак момент тоа што се деси. И едва чекам да дојде повторно наредната година за повторно ова да го правиме, здравје Боже, се разбира доколку сме здрави и живи, но во главном прејако си поминавме, фала ви многу на вас, како првин што дојдовте, вие што бевте во живо, ме поддржавте, доста и поклони добив, фала ви многу на сите вас, пример од Хоризонче, од Кико, посебно фала за поклоните. Фала и на организацијата, Горазд, ГГТВМК, А1 и се разбира Нептун. На сите што поддржаа и што беа тука да помогнат да се одржи некој таков интересен фест и фала ви многу што ме повикавте да бидам јас дел од тоа. Искрено ми било желба и уште ми е желба и едноставно сум среќен што бев дел од тоа и се надевам наредна година повторно ќе соработуваме. Но во главном, тоа би било тоа за ова видео, се надевам дека ви се допадна, малце повеќе го каснам како и секогаш, Велјан е тоа, али мислам дека вредеше затоа што го касне видеово. Но во главном не сакам да ви одземам многу време, имајте си убава вечер и уживајте во остатокот на денот или вечерта. Се гледаме во наредното видео. Поздрав!